Свинското месо станува недостапно за сите, а со високи цени сега се соочуваат и оние кои во изминатите години свињи за свои потреби одгледуваа сами. Поради африканската чума, масовна депопулација спроведе Агенцијата за храна и ветеринарство, пошто во регионот беа егзекутирани над 3500 свињи. За нив новите трошоци сега се тешки, па нивното прашање е кога свињи повторно ќе можат да одгледуваат. Кај нас, нели, по периферијата, така речено, не е имало ниту болести, нити ништо, меѓутоа дојдеа надлежните органи, кажаа ни дека да заколеме, да исчистиме, да средиме тоа. Меѓутоа, ние го тоа средиме. Е сега, дали и од кога ќе можеме повторно, нели, што сме одделени од село, од овамо до намо, дали ќе можеме па да си чуваме? Од Агенцијата за храна и ветеринарство во врска со ова прашање се децидни. Согласно протоколот за заштита од африканската чума, по завршената депопулација и дезинфекција во источниот регион, заклучно со октомври, потребни се најмалку 6 месеци за создавање услови одгледувањето на свињи повторно да биде безбедно. Изјавија од Агенцијата за храна и ветеринарство. Освен за домашна употреба, истата забрана важи и за фармерите за производство за продажба и преработка. И рокот е еден месец треба да помине од последната заболена или болна свиња, утврдена со африканска свинска чума. И да ги пуштат тие комерцијалните други фарми, да речеме, да може слободно да продават на пазарот. Меѓутоа има друг проблем. Некна од АХВР пуштија за некои тука у Штип да може да продават и да колат, дека сакат, а да речеме фармите се со низок ризик, а останатите се ограничени дека да колат, да речеме у Куманово може само да колат, дека е имало утврдена заразна болест. Во меѓувреме, безмилосно за граѓанскиот стандард, цените на месото одат нагоре. Така, јунешкото стигна до 630, а националниот сезонски специјалитет, џимиринките, стигнаа до 620 денари за килограм. Свинскиот бут е 430 денари, плешката 410 денари, а кременадлите 350 денари за килограм.